19-годишен тетовец пријавил дека вчера вечер околу 22 часот и 30 минути на плоштадот во Тетово физички бил нападнат од лице на возраст од 19 години, со кого се знаел подолго време. Напаѓачот прво го повика да застане, а потоа веднаш го удрил со тупаница по главата и се обидел со нож да го прободе во грбот. Но според кажувањето на нападнатиот, тој се наведнал и наместо во грбот, го расекол на главата, пошто случајни минувачи ги разделиле, а повредениот се обратил за лекарска помош во Тетовската клиничка болница. Нешто подоцна, на местото каде се случил нападот пронајдени и фотодокументирани се траги од крв. Денеска околу 4 часот приведен и задржан е 23-годишен албански државјанин, кој претходно се обидел да изврши кражба во куќа на 39-годишен жител од Теново. Преку незаклучена врата, албанскиот државјанин влегол во куќата, меѓутоа бил забележан од неговиот син и почнал да бега кон возило Мерцедес со албански регистарски таблици, со кое се упатил кон селото Стенче. Таму бил стигнат и лишен од слобода. Вчера околу 13 часот на улицата Илинденска во Тетово патничко возило Фиат Уно со тетовски регистарски таблици, што го управувал 25-годишен жител од Доброште, налетало и удрило во 7-годишен пешак од Дебарско. Од удирањето, пешакот задобил телесни повреди, пренесен е во Тетовската клиничка болница и по укажаната помош пуштен е на домашно лекување.